Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција потврдува дека се води предистражна постапка за наводна мега измама со фиктивна наплата на ДДВ направена од фирми со помош на УJП, пренесува порталот МКД. Детали засега нема, бидејќи, како што велат од Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал, постапката е тајна. Според достапните информации на споменатиот извор, се работи за синџир од фирми кои меѓусебно фиктивно си издаваат фактури. Никој никому ништо не плаќа, освен државата ДДВ-то. За случајот за кој покажавте интерес во Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција е оформен предмет што е во предистражна постапка. Со оглед на тајноста на постапките во моментов не можеме да споделиме детали. Ви благодариме на разбирањето. Се вели во одговорот од обвинителството. Во истиот контекст на распит во полицијата веќе биле неколкумина вработени во УJП, а полициските истражители се интересирале за неколку фирми што меѓусебно фактурирале големи суми пари. Фактури што никогаш не биле платени, но затоа пак државата редовно го плаќала ДДВ-то. Неофицијално се работи за фирми од градежната дејност, фирми од нафтениот бизнис и фактури за услуги. Вообичаено фирмите кои имале големи поварувања од партнерската фирма за неколку месеци згаснувале. Вредноста на целиот овој криминален бизнис се проценува на повеќе од 90 милиони евра.